На Интернационалната олимпијада по информатика во тајванската престолнина Тајпеј учествуваат 315 ученици кои право на учество обезбедија преку националните натпревари во програмирање, спроведени во 80 земји од целиот свет. Во ваква силна конкуренција, првиот сребрен медал во историјата за Македонија го освои Бојан Серафимов, кој пред само неколку дена освои бронзен медал и на Интернационалната математичка олимпијада што се одржа во Кейптаун, Јужна Африка. Бронзените медали ги освоија Васил Кузевски и Климент Серафимов. Бојан Серафимов, Климент Серафимов, Васил Кузевски и Филип Беџовски, предводени од лидерите доктор Миле Јованов и магистер Емил Станков од Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство Финки, беа дел од македонската експедиција на Олимпијадата. Постигнатиот резултат претставува најголем успех за Македонија на сите досега одржани интернационални информатички олимпијади, но и потврда дека македонските ученици со стекнатото знаење од областа на компјутерските науки можат да се носат рамо до рамо со најдобрите ученици ширум светот. Сребрениот медал е прво вакво одличие што го освојува еден македонски ученик и претставува успех со кој може да се пофалат помал број од земјите учеснички на Олимпијадата. Интернационалната олимпијада по информатика е најпрестижниот годишен интернационален натпревар во програмирање за средношколци, кој традиционално се одржува во една од земјите членки на ИОИ заедницата. Секоја година повеќе од 250.000 млади луѓе од речиси 90 држави се натпреваруваат во борба да ја претставуваат својата држава на Олимпијадата. Компанијата Нордеус во најголем дел го понесе финансискиот товар за патувањето преку нивната донација до Здружението на информатичари на Македонија, иако самите натпреварувачи мораа да покријат дел од нивните патни трошоци. Ваквите резултати на тројцата матуранти од македонскиот тим и го отвори патот да студираат во Соединетите Американски Држави и Обединетото Кралство на едни од најпрестижните светски универзитети, како МИТ Технолошкиот институт во Масачусетс, каде Бојан Серафимов е стипендист. Следната, 27-ма по ред Интернационална олимпијада по информатика 2015 ќе се одржи во Астана, Казахстан.